35-тата редовна седница на Советот на општина Штешиново Облешево, која се одржа денеска во просториите на општинската зграда во Облешево, започна со информацијата за остварените бруто приходи од работата на пазарот во Облешево за месец септември оваа година. Советниците констатираа дека пазарот во Облешево ја остварува во целост својата дејност и приходите се во рамките на очекуваното. Советниците расправаа и по информацијата за извршените работи за одржување на јавното осветлување на територијата на општина Чешиново Облешево за месец септември оваа година, со констатација дека со поставувањето на новите лед светилки, јавното осветлување во општината ќе биде подобрено. Извршувањето на буџетот на општина Чешиново Облешево за период од јануари до септември оваа година беше прифатен од страна на советниците, а беше усвоена и програмата за зимско одржување на локалните патни правци на територијата на општината. Советниците на денешната седница донесоа одлука за формирање и именување на постојно работно тело Економски совет при општината, како и одлука за затворање на постојната комунална депонија Букески дол на општина Чешиново и пренасочување на сметот на депонијата во Кочани, со што и практично започна да се применува одлуката за затворање на депониите во Виница, Зрновци и Чешиново Облешево и нивно пренасочување кон депонијата во Кочани.